Дали Македонија ја има контролата во преговорите со Грција? Жестока дебата меѓу Бранко Геровски и Јован Донев. Промената на името е лага. Автоматски повлекува промена на идентитетот. Меѓународното име на оваа држава никогаш не било Република Македонија. И тоа е една голема лага и манипулација. Ама зашто манипулирате? Еве сега да ви одговорам зашто. Зашто манипулирате? Од кога Северна Грција стана Македонија? Најдоброто решение е да си го сменат името на провинцијата и крај на приказната. Ако е господин Донев во право, ако државниот врв прилично во таа насока, да речеме, ја перципира ситуацијата, зошто нема храброст да ги прекине преговорите? Тоа сакате да чуете? За да видиме заедно. Да ни го смени идентитетот. Не, кажете ми зашто Република Грција сака да го промени името, тоа кажете ми. Она што можам да сватам од овој исказ е дека треба да ги учиме во принцип техниките на преживување, јадење корења. Не, не, не. Прочитајте го Димитар Миладинов, нешто научете од својата историја, веќе тврдите дека сме словени. Гледајте Зебра, сабота во 18 часот. Спонзорирано од Тойота.